Незавршената ковид пандемија и руско-украинскиот конфликт се причините оваа година да биде ризична и неизвестна за туристичкиот сектор. Договорените аранжмани на странските туристи кон Македонија од традиционалните дестинации веќе немаат гаранција, а обврските со договор се ништовни. Алармираа од Сдруженијето за угостителство и туризам при Стопанската комора на денешниот брифинг. Веќе се откажани неколку пазари, тоа се Полска, Украина и пазарите од Централна Европа. Намалени се традиционалните пазари. Немаме гарантирани пазари како што тоа беа тие од Холандија, Белгија и од други земји. Во предпандемиската 2019-та, туристичкиот сектор во земјава остварил профит од 480 милиони евра. А минатата година туризмот во земјава бележи пад за 60% во однос на 2019-та. Од Сдруженијето за угостителство и туризам презентираа статистики според кои бројот на домашни туристи лани во однос на 2019-та е за 5% помал, а бројот на ноќевања паднал за 13%. Бројот на странски туристи во 2021-та во однос на 2019-та е намален за 62%, а бројот на ноќевања паднал за 58%. Издадените решенија за категоризација на угостителските објекти за ноќевање во 2020-21 е намален за 50%, а за исто толку се намалил и бројот на хотели кои ги исполнуваат законските услови за работа во однос на 2017-2018 година. Истата година со А лиценца се осигурени 175 туристички агенции, а лани 132. Од Сдруженијето рекоа дека антиковид грантовите за туристичкиот сектор кои ги издвои владата дале малку резултати. Според нив клучен проблем е што туризмот нема адекватен третман. Третманот кон туризмот е како за прошетки, а не како кон сериозен економски сектор кој бара квалификации. Тој не е препознаен како дел од економскиот систем. Од Сдруженијето потенцираа дека не бараат пари од државата, туку да им обезбеди услови за работа. Државната агенција за туризам и Советот да си ја вршат работата и да профункционира во пракса Комитетот за туризам. Мерките за помош на туризмот за оваа година веќе се задоцнети, а според Сдруженијето за угостителство и туризам, загрижени се и за туристичката 2023.